ќе се истегнеме малку тука статично, ќе поминеме низ цело тело, да му дадеме еден знак дека ќе има некоја активност. После два круга, на третиот круг се уклучувам јас со вас, ќе се загрееме, после имаме таму пас вежба, два пати по 4 минути или три серии ќе направиме и после имаме истрчувања 12 минути, 10 минути, 8 минути, 2 минути круг. Ајде, може да почнете два круга лек, ајде. Започна тренингот, она што го најавивте пред месец и половина во ресторан Вигор, кога беше првата средба, сега се остварува, дечките се на терен. Слушнавме што им кажавте во разговорот, значи ли тоа дека полека, но сигурно еве ова е официјален старт на подготовките за натпреварувањето во Третата фудбалска лига Исток? Па да, денес започнува нашиот клуб со подготовки. Имаме скоро еден месец за припремен период, како што е најавено, на 15 септември почнува Третата фудбалска македонска лига Исток и моментално недостасуваат неколку наши фудбалери кои имаат обврски, но во текот на наредните денови ќе се приклучат. Исто така во овој викенд што следува или наредниот имаме да ја најавам пријателски натпревар со екипа од соседна Бугарија. За првиот дел слушнавме, обезбедено е сѐ што е потребно. Ќе се играат сигурно десетина натпревари, од кои пет дома, пет на страна. Нешто што во моментот фали се топки, но сигурно ќе ги добиете нив деновиве. Имаме поднесено, да, веќе до Фудбалската федерација. Опрема имаат за тренинг фудбалерите. Скоро сите услови се исполнети за тренинг. Апелирам уште еднаш до фирмите во Делчево кои не се дел од мозаикот што го склопуваме на нашата страница и кои ќе бидат во иднина рекламирани тука на стадионот и заедно со играчите, да помогнат финансиски, кој со што мисли, со што може. Исто така апел и до луѓето кои се во соседни држави наши, имаме уште неколку дена истекува платформа за донации, кои ќе на линкот сега може да оставиме после, да, на вашиот, кога ќе излезе овој ова видео, да, така? Ќе го ставиме во, може таму да донираат. И тоа е. Полека тргнавме, како што ветивме, живи и здрави, фудбалерите да се здрави пред сѐ и ќе биде. И пред крај? Да, да искористам приликата да им се заблагодарам на сите фирми до сега што помогнаат и исто така и општина Делчево. Добро, ви благодарам, еве, ние ви посакуваме со успех сето ова да врви понатаму, па гледачите кои одамна не гледале фудбалски натпревар, веќе од септември, како што кажавте, да почнат и да се радуваат и на победи и голови. Да, фала многу.